Златко Трајковски од Мартовци животот го принудил на луѓето да им верува со своето срце, дури и по цена тоа да му биде скршено. Зашто од бебе го губи видот и принудене во темнина да го мине и така тешкиот живот. Во специјално училиште во Скопје го завршува своето образование, каде се запознава со жената со која до оваа година ќе го дели животот. Неговата блага ќе му подари син, иако и таа болна ќе му го заблажи, барем неколку години и така горкиот и макотрпен живот на Златко. За жал, пред неколку месеци таа го напушта и го остава сам да се бори со сиромаштијата. Со незината смрт се гаси светлото во неговиот темен неосветлен тунел. Денес Златко живее со минимални средства од социјалната помош. Не е во состојба сам да обезбеди храна и дрва. Нема електричен шпорет. Оброкот што низ неделата го добива е мал и недоволен за да се нахрани. Му помага една соседка која понекогаш го дели последниот залак со него. Поради сиромаштијата тој откако започна студениот период не запалил оган за да се стопли. Куќата е стара и очигледно дека последната шајка во неа ја удрил таткото на Златко кога бил жив. Сепак, храна и дрва ќе бидат доволни за него, ке рече овој прескромен човек, за да може да ја мине и преживее престојната зима.